Добар ден, почитувани гледачи. Пандемијата со коронавирусот COVID-19 во светски рамки, а и кај нас, буквално ни го смени секојдневието. Поинаку функционираме, поинаку размислуваме. Насочени сме кон она како да ги почитуваме заштитните мерки за да го спречиме ширењето на коронавирусот, но во исто време, а дури и многу поважно во моментов, веројатно е да мислиме и на собственото ментално здравје. Зашто ни е потребно и сега во моментов, ќе ни биде потребно и во периодот што ни следува, бидејќи сета оваа ситуација не знаеме до кога ќе трае и кога ќе заврши. Самоизолацијата, карантинот, полицискиот час, сето тоа влијае на нас, па затоа во овие моменти да се фокусираме или да ги насочиме мислите кон оние убави нешта и работи кои што можеме да ги направиме, а кои би ни го подобриле расположението, бидејќи така полесно ќе поминеме низ сиот овој период, како велат, успеваат или преживуваат не најсилните, туку оние кои полесно се прилагодуваат и адаптираат на новонастанатата ситуација, не само со корона вирусот во моментов, туку и секогаш во текот на животот, затоа што не знаеме и се соочуваме со најразлични ситуации. На оваа тема денеска во визита разговараме со Ивана Хадживанова, психолог-психотерапевт од Центарот за психотерапија, психодиагностика, третман и едукација Неокортекс. Добар ден, Ивана, веќе воспоставивме видеокомуникација со неа. Добре дојде, ми е многу драго што во овие следни 20-тина минути ќе ги слушнеме од тебе советите и препораките на секого ни се потребни во моментов. Добар ден, почитувана Билјана. Ви благодарам на поканата. Ова е мощна и важна тема на која што стручните лица од областта на менталното здравје сега и текако треба да зборуваат. Така, и текако ни се потребни тие информации, Ивана. Сето ова што во моментов ни се случува, трае веќе месец, повеќе од месец, не знаеме кога ќе заврши. Како влијае на сите нас? Како го доживуваме овој момент? Како реагираме и зошто секој на различен начин реагира? Па пред се се соочуваме со еден непознат, изненаден и многу интензивен стресор во нашето живење, при што се појавува таа една огромна екзистенцијална неизвестност која што е во големи глобални рамки. Чувствуваме реална загрозеност по собственото здравје и живот и се соочуваме со стравот од смрт за лична и се грижиме за себе, секако и за своите најблиски. Се соочуваме со новите мерки, со изолацијата, со карантинот, се соочуваме со огромни финансиски загуби и промени, па дури и антиципација на големи потешкоти и во иднина. И секако тоа е огромен тригер кој што го засега менталното здравје во овој период подеднакво како и физичкото. Сето ова тригерира еден дел од мозокот кој што не става сите нас во состојба на борба или бегство, со што се мобилизираме, се енергизираме, затоа чувствуваме вознемиреност, наплив на енергија, се со цел да се стави организмот во позиција за одбрана од заканата со која што се соочуваме сега. Во истото се соочуваме со одреден број на психолошки потешкоти и акутни реакции на стрес, кој што при секако е предоминантен реалниот страх, тука е присутна анксиозноста, која кај некој ескалира и до паника, присутност е појачана емоционалност која што ескалира и до алармантност кај некој луѓе. Исто така се присутни, можам да кажам слободно, целата палета на емоции, односно целиот спектар на емоции, од лутина, тага, страф, загриженост, чувство на вина, конфузност, кои што не се баш пријатни да се чувствуваат секако во овој период, но од друга страна па се можно очекувани и може да се каже дека се и нормални за ваква ситуација на криза и вонредна состојба. Сето ова што го чувствуваме многу често е проследено и со една така наречена вегетативна симптоматологија, односно појава на тресење на телото, тремор, тремор на рацете, зголемено потење, забрзана срцева работа, односно тахикардија, краток вздив и слично. Посекако ние ни се афектирани и примарните нагони, односно сонот, исхраната и либидото, и чести се и психосоматските реакции како организмички одговор на стресот во смисла на тензиони главоболки, гастричните гоби, болки или грчеви по телото и слично.
Засегнати ни се исто така и когнитивните функции, односно се соочуваме со пат на концентрацијата, намалување на, на можноста за одржување на фокусот и вниманието, и сето тоа и текако допринесува да ни се намали ефективноста и генералната продуктивност во живењето. Морам да напоменам дека како резултат на сето ова и на немокта која што е, може би чувствуваме во справување со глобалниот медицински проблем, секако дека кај дел од популацијата тоа предизвикува да се присутни и депресивни елементи, пат на расположение, променливо расположение, осцилации во расположението како резултат на целата оваа состојба. Да, ама сега не е момент да се обвинуваме себе си зошто не сме толку продуктивни може би или во извршувањето на обврските како што предходно може би сме биле. Како што спомена, така и пат на концентрацијата и најразлични симптоми кои што ги чувствуваме, па сето тоа си го прави своето. Да гледаме малку на посветлата страна, така? Извинете, Билјана, не ве слушнав, може ли да го повторите прашањето? Така, во насока на она што го споменавте предходно, Ивана, нели продуктивноста може би ние намалена, концентрацијата намалена, ама не е момент да си се обвинуваме себе си зошто може би нешто не можеме исто да го направиме или постигнеме како предходно. Полека, полека ќе се враќаме така на она старото како што било. Така е, така е. Секако дека ќе се вратиме, ќе се врати функционалноста, реакциите во однос на, на целата оваа ситуација зависат, можам да кажам, од повеќе фактори. Нашите реакции, значи, може да варираат од човек до човек, иако има и некои генерални, како што преходно ги напоменав. Можам да речам дека не сите ние сме исто сензитивни и реакциите може да зависат секако од преходната, од примарното семејство може да зависат од темпераментот, од карактерот, општо од резилиентноста на личноста, односно од способноста за адаптација и исправување со голем стрес, како што е овој. Морам да кажам дека сите тие кои што имаат како црта на личност едно повисоко ниво на невротицизам во структурата на својата личност, ќе се подгорем ризик, односно лицата кои што и преходно се соочувале со анксиозни расстройства, со обсесивно-компулсивни расстройства, фобични расстройства, може да покажат едно позначајно дестабилизирање и дестабилизација на менталниот статус во овој период. Секако тука е и останатата категорија на лица кои се соочуваат и со останатите душевни заболувања. Можам да кажам дека во овој период има многу категории кои што се под ризик во однос секако и за физичкото здравје, но и во однос на менталното здравје. Значи, постојат голем број на ранливи категории. Реакцијата, можам да напоменам, дека исто така зависи и од личната перцепција на ризикот и од личната проценка за ризикот по собственото здравје. Така, секој различно реагира, секој различно ја сваќа и ја поминува оваа ситуација. Самоизолацијата, карантинот, полицискиот час сега во пресред на великденските и за време на великденските празници, речиси 85 часа ќе бидеме затворени дома. Влијае на секој од нас, но како се одразува конкретно целата ситуација на партнерските, брачните односи, што тука со децата и сите ситуации кои што ни се случуваат? Ве разбрав, одлично прашање. Како што ни е променето функционирањето и имаме еден предизвик за огромна адаптација на индивидуално ниво, така имаме предизвики промени и во партнерската релација и промени во целокупната семејна динамика. Може да се каже дека оваа пандемија ќе биде тест за бракот и за партнерството и дека сето тоа што се случува ќе иде на спектарот во двата екстреми. Што тоа значи? На некој ќе му биде добро дојдено времето минато повеќе со семејствата и во овој период некои партнерства и бракови ќе се фузираат, семејствата ќе се спојат уште повеќе емоционално, ќе се зголеми нивната кохезивност како резултат нели на потребата од заштита и сигурност. Но за жал во друга страна, во други партнерства и други семејства ќе се зголеми можеби и предходно постоечката дисфункционалност
и ќе се појави една повисока доза на конфликтуозност. За жал, многу ми е жал што слушам дека е зголемен процентот на семејно насилство во овој период и сакам да искористам приликата да апелирам до сите лица кои што се соочуваат со семејно насилство да не се двоумат, да не се плашат и во овие вонредни услови и во оваа криза да се ја побараат соодветната помош доколку напнатоста во семејството ескалира и со физички испади или па и останатите форми секако на насилство, пошто има повеќе форми на семејно насилство. Значи да не се двоумат да се побараат помош од соодветните центри и секако полицијата и државните органи. Така. Од што ќе зависи, знаете, многу влијае стилот на кој што човек реагира под стрес, односно реакцијата на стрес. Голема причина за конфликт може да биде и различниот стил на справување со стресот во овој период. Може би некој ќе реагира со огромна вербализација или ќе реагира проактивно со превземање на акции и примена на потребните препораки, но може би од друга страна па некој ќе партнерот на таа личност ќе реагира со подценување и со незаинтересираност или може би со замолчување и тоа нели се два различни стилови на реакција на стрес и секако може да бидат причина за конфликт. Од таа причина многу е важно да си секоја реакција треба да се почитува, да се прифати, партнерите треба да си ги амортизираат собствените психолошки реакции, да бидат толерантни, да бидат трпеливи, да бидат нежни прво спрема себе, потоа и еден спрема друг. Трпението мора да се задржи, толеранцијата на фрустрацијата мора да биде на повисоко ниво во овој период. Во домот и во комуникацијата секако повишување на тонот и текако и преходно било причина за предизвикување на конфликт, така да се избегнува разговор на висок тон, секој да ги катарзира, да ги празни прво за себе собствените емоции со цел да не тие се истураат како бомба на тој кој што е најблиску, а тоа нели најчесто е партнерот или па може би детето. Така, да комуницираме што повеќе, така, да се поддржуваме, така. Да преминуваме преку оние некои мали ситни работи кои што во моментов се и небитни, така, да не треба да не излезат како извор на некаква кавга, бидејќи тоа во овој момент ни е најмалку и потребно. Каде се тука децата? Велиме и односот, релацијата, родителите со деца, сите заедно сме сега, така, во домот. Меѓутоа и како децата поминуваат ни сето ова, како го доживуваат и како се пренесува? Искрено длабоко во себе сакам да верувам и да прогнозирам дека децата полесно ќе го пребродат сето ова. Секако одговорноста за тоа е првично на родителот. Доколку родителот остане смирен, секако дека и децата ќе останат смирени. Сега децата снимаат, децата ги снимаат реакциите, ги слушаат зборовите, но многу ги гледаат постапките и секако тие учат по пат на имитација, па во овој период учат и како да се однесуваат при ваков огромен стрес. Сакам да кажам во однос на родителите, особено повеќе детните семејства, особено со предшколски па и школски деца во најразлична комбинација, се една од, така да речам, по ризичните групи, не можам да кажам, многу групи се ризични, меѓутоа семејства кои што се соочуваат со поголем напор, зошто? Затоа што домот одеднаш стана и работно место, и училиште, и се имаше адаптација во однос на онлайн наставата, и стана и градинка, и при тоа, нели, нормално и очекувано, за заштита на повозрасните, се нема таа помош која што преходно се добивала од страна на бабите и дедовците. И сето тоа е огромен напор и текако не е лесно да се балансира во овој период и затоа е многу важно родителите прво пред се да се грижат добро за себе, затоа што имаат двоен предизвик. Прво се грижат за себе, па се грижат и за своите деца и секако тука се обврските. Особено ќе бидат, за жал, засегнати една одредена категорија на деца кои што се посензитивни,
кои што може би спаѓаат се соочуваат со хронични болести или спаѓаат во групата се соочуваат со ретка болест или може би имали преходно психолошки потешкоти и потешкоти или потешкоти се соочуваат односно со некој понетипичен развој, детски развој, така да тоа се деца и семејства кои што во своето секојдневие уклучувале тимови на стручни лица кои што се потребни за психофизичка нега и третман на тие деца. Сега сето тоа е отежнато и тоа е еден екстра предизвик во сета оваа криза и адаптација која што треба да се направи. Во однос на дечињата, родителите секако мора да го задржат контактот блискиот со нив и да ги следат, значи да зборуваат јасно за нивните емоции, за нивните загрижености, да се зборува отворено, но од друга страна дозирано, значи родителот е тој кој што ќе биде филтерот на информации и не треба по друга страна и да се преоптеретуваат децата со секоја нова вест, особено не со секоја негативна нова вест. Сето ова мора добро е да помине во најпозитивна атмосфера и родителите треба да употребат максимално собствената креативност и снага за разни активности кои што ќе предизвикаат релаксација кај децата, односно рестресирање и ќе ја задржат позитивната атмосфера во домот која што ќе биде добро дојдена исто и кај нив. Така, родителите, генерално, треба да следат промени во однесувањата на своите деца, за доколку се појават и не успеат нели самите со своите капацитети и информираност да се справат, слободно да побараат стручна помош и родителско советување за овој и такако предизвикувачки период за нас. Така, треба да се следи имаме можност, дали детето би се повлекло, дали детето потенцијално може да направи промени во однесувањето, да има ескалирана емоционалност како што и ние ја доживаме, да има зголемена иритабилност или може би приказ на агресивност, обид за пробив на границите, кој што е особено па потипичен за тинејџерите и адолесцентите. Секако дека први би се забележале промени во апетитот, промени во сонот, дури јас имав и неколку јавувања за потешкоти и нарушување на сонот и појава на ноќни кошмари и ноќни терори кај дечињата. Може тие да прикажат исто промени во расположението, може да прикажат промена во собствената енергичност, односно во темперамент, таа да биде понамалена, да изгледаат попотиштени или пак на другата страна пораздвижени. Секако дека они исто како и ние возрастните знаат да си прикажат психосоматски реакции во смисла на главоболки, болки во стомачето и слично, и сите тие родителот треба да биде внимателен и да ги протолкува дека всушност може би представуваат еден начин на израз на стресот и на анксиозноста кој што нели децата не можат како нас јасно да го препознаат и да го вербализираат, него го прикажуваат во некоја подруга форма. Морам да го споменам тука и регресивното однесување, кое што може да биде односно типично за вакви периоди на стрес и особено е потипично за помалите деца. Што значи тоа? Тоа значи дека може да почнат да се однесуваат на да се вратат во преходната фаза, односно да прикажуваат однесување од преходната фаза кои што веќе ги совладале, што значи типично е да се побара повторно да се спие со родителот, хигиенските навики да почнат да се запоставуваат, а преходно се воспоставиле исто и навиките за вршење на физиолошките потреби и слично. Помалите може да почесто да прикажува тантруми и разни емоционални испади и така натака. И секако исто како и кај нас да прикажат и тие когнитивни потешкоти што ги напоменав дека се соочуваме ние со нив и ние намалуваат и работната продуктивност и целодневната функционалност животна, да биде кај нив манифестирана како нис еден поголем отпор кон на извршување на училишните задачи, да имаат потешкотија во извршување на истите и сето тоа треба да се препознае и советувам да не се прави преголем притисок во однос на домашните, во однос на онлайн скулингот и во однос на сето тоа што се случува во овој период, затоа што јас сметам дека
најприоритетно нешто на сите нас, вклучително и на децата и на возрастните, е само задржување сега во овој период на психофизичкото здравје, и тоа е единствениот приоритет, а сето другото доаѓа на некое споредно место. Така, не е време сега да воведуваме некои нови правила во домот, така да ја следиме состојбата, ситуацијата, да си ги следиме децата, да разговараме и да се поддржуваме едни со други. Ивана, само две минути имаме до самиот крај. Ке можеме ли барем во тие две минути оние мерки да ни ги споменеш во кратки црти, што можеме да направиме и што треба да правиме во моментов за полесно да излеземе од сета оваа ситуација, и дека е важно менталното здравје на кое треба да мислиме и сега? Да. Секако, пред се прифаќање и изразување на сите емоции и емотивни состојби кои што ги доживуваме. Именување, споделување со супортивниот систем, со системот на подршка, односно задржување на контакт и споделување, вентилирање и катарзирање на емоциите со најблиското семејство, со пријателите, и секако доколку не може некој да се справи со нив, да не се срами, да не се спречува да си побара стручна помош од професионалците од областта на менталното здравје. Во однос на гледањето вести и следење на информации, тоа да биде ограничено на еднаш или до два пати. Зошто? Затоа што може да се дојде до преплавување, дури до една ментална конфузија, и покачување на анксиозноста од сите тие негативни информации. Особено е интересно што сега имаме еден негативен бијас, односно со цел за таа одбрана кон себе имаме тенденција да ги фаќаме само негативните информации, што значи советувам да се фаќаат и позитивните информации, позитивните факти кои што секако ги има во однос на оваа ситуација. Да. Многу е важно да се задржи добриот и редовен сон, здравата исхрана. Забележувам дека има зголемена конзумација на алкохол, психоактивни субстанции и тутун, кој што не треба да се практицира. Тоа е еден нездрав начин на справување со стресот, треба да се замени со здрави начини. Физичката активност е незаменлива, особено сега во период кога сме сите енергизирани и преполнети, нели, дел од популацијата со тие стрес хормони кои што се разградуваат со физичката активност. Секогаш кога станува збор, ние минуваме низ една колективна травма. Секогаш кога се зборува за травма, мора да се има добра нега на телото. Затоа е таа круцијална, и со цел да се стимулира таа продукција на позитивни хормони и неуротрансмитери кои што ќе допринесат за добро расположение. Тука се сите техники за релаксација и опуштање. Особено препорачувам да се практицира јога, особено ја препорачувам техниката на дишење, абдоминално дишење. Тука е излез на сонце. Сонцето е еден од повиталните работи, прошетка или спортска активност во природа, секако со задржување на мерките и почитување на мерките за физичка дистанца и за себе заштита во овој период. Многу е важно да се дефокусираме, да се насочиме кон позитивни содржини, да се потикнува хуморот и смеењето. При тоа, сакам да кажам, забележувам дека на мрежите има преплавеност од предлози за продуктивност, као повик за продуктивност, да се скористи периодот. Па, сакам да кажам дека не сме да има грижа на совест доколку некој не се чувствува баш поради тој пат, односно потешкоти во когнитивните функции, пат на продуктивност. Значи, може да не сме да има чувство на вигна ако некој се чувствува непродуктивен или не се нафаќа како некој друг да учи сега нов јазик. Значи, тоа е сосема очекувано, и наша примарна цел треба да биде штедење на енергијата, да се одржиме виталноста, пошто се соочуваме со еден маратон пред нас, а не со спринт, и треба да се дефокусираме, да не се притискаме за продуктивноста, да секој да го прави, и покрај сиве овие препораки што ги качуваме, да си го прави тоа што на нему му е потребно, затоа што секој нели е експерт прво сам за себе. Така, мораме да го задржиме оптимизмот, да ја задржиме надежта, трпението и солидарноста, како и разумното просудување и расудување. Сега ни е период кога можеме треба да го намалиме тоа катастрофизирање, односно континуирано правење на црни сценарија, која што е, за жал, исто така е многу полесно за голем процент на луѓе, и да го користиме мозокот во позитивна насока,
со позитивни визуелизации, да се задржи мислата дека и ова ќе помине и дека може би немаме контрола на целиот свет и на целата криза, но секако дека имаме контрола врз себе, врз своите реакции, врз своите мисли и секако врз собствената себе заштита. Човековиот род обстоил толку долго и треба сите да знаеме дека во нас имаме огромни адаптибилни капацитети и граден инстинкт на преживување кој што ќе ни помине ни со овој тежок период. Така, за да излеземе нели посилни и како победници од сето ова, да се насочиме кон позитивното, затоа што тоа ни е многу важно и битно во моментов за да имаме и добро расположение. Ивана, ти благодарам за гостувањето во визите и за сето ова што го упати до нашите гледачи. Ќе имаме и следна прилика кога повторно ќе можеме и да се видиме, а почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Останете со канал 5.